Наши од овој. Само тој имаме околу 10.000, над 10.000 Македонци. Значи, ние во, да, па претежно работат во земјоделието, градежништвото, сега веќе имаме втора генерација наши деца кои што веќе студираат, добро се интегрирани во општеството, тоа секој пат на сите посети на важни луѓе од нашиот крај и се дава до знаење на нашите авторитети кои што доаѓаат таму, дека Македонците се добро интегрирани и добро одговараат на задачите, имаме сличен менталитет и добро сме интегрирани и прифатени од средината. Вчера имавме можност да слушнеме една вест дека италијанскиот синдикат е заинтересиран овде да отвори своја подружница. Дали има можност такво нешто во овој? Па, веројатно да, бидејќи поголем број од, како што кажав, голем број од Македонците таму се работат земјоделство. Тие имаат потреба овде, бидејќи имаме сезонски работници, голем е бројот на сезонските работници, така што наместо да доаѓаат сезонските работници да вршат некои практики административни во Италија, ќе може да ги извршат овде. Друго нешто, ако имате што би додаделе?